Dragi oci, dragi braći i sestre, mati igumani i sestre monahinje, dragi braći i sestre, evo nas, naš Bog i Spasitelj, Gospod, je udostoji da go proslavime. Volim i od praznik Gospode preobraženije, pošto ovo stvarnost je projava na carstvo to nebesno na zemljata. Isto така, светиот празник преображение е повтор пат објавување на празникот Богојавление. Во првиот празник на Богојавление се објавува Пресвета Тројица, кога Господ во реката Јордан се крштеваше од својот слуга, светиот голем претеча и крстител Јован. А еве и на денешен празник на преображение повторно се открива пресвета и животворна Тројица, Отецот, Синот и Светиот Дух. Кога Господ се преобрази на гората Тавор, пред своите свети ученици, трите апостоли и ученици, тогаш и ја покажа својата божанска слава, иако до тогаш многу пати преку своите божански чуда и дела кои ги творил и со проповедта на својата божанска наука е посведочен за Син Божи, како што и Отецот на гората Тавор и на Богојавление го посведочи за Син Божи, рекол: ово е Синот мој, возлюбен, во кога е мојата милост, послушајте го Него. Затоа, цијот живот на нашиот Бог и Спасител, од Неговото воплотување, па раѓање, па излегување на проповед, проповедајќи ја својата божанска наука спасителна и творејќи ги своите преславни чуда и самото преображение, па и понатака страдањето Господи, раснувањето и погребението, сето тоа и воскресение, сето тоа со едно име се нарекува домостој на спасението на родот човечки. Зашто Господ затоа и дошол да го изврши спасението на родот човечки и на нас луѓето да не помилува и овозможи Царство Небесно. Господ Исус Христос, нашиот Бог и Спасител, својата спасоносна проповед, евангелска проповед на на земјата, ја отпочнал со зборовите: покајте се, и зашто се приближи Царството Небесно. Покајте се, зашто се приближи Царството Божјо. И се сторил Господ да ни го покаже патот кој што води во Царството Небесно, и затоа Он ги избрал и своите 12 апостоли, кои непрекидно ги припремал во целиот свој живот на земјата, оние 3,5 години, им го отворил умот да можат да ги разберат тајните Царството Небесно и да можат после, кога ќе дојде времето да го пронесет Евангелието Божјо низ сите краишта на земјата, да го пронесет името Божје на целиот род човечки. Многу пати Господ пред своите страдања им говорил на апостолите дека ќе пострада многу, дека луѓето ќе го отфрлат, дека ќе биде и распнат, но покрај тоа им говорил, а после тие страдања, крстни страдања, говори за својата слава. Но бидејќи знаат дека апостолите и учениците и народот
гледајќи ги тие сталња може да се расслабат и да не отпаднат, тогаш Господ посакал да им ја покаже славата своја на овие три ученици, кои ги земал со себе и се искачил на гората Тавор и пред нив се преобразил. И тогаш во самото преображение се покажува неговата слава, неговото лице почна да свети како сонце и повеќе, а неговите халини постанале побели од снег, побели од светлост. Тогаш апостолите, гледајќи го тоа чудо, паѓаат на земјата од страв, но после Господ ги подига и им говори да не се плашат. Нашиот Бог и Спасител нас, луѓето, не створил по својот образ и подобие. И затоа дошол во светот да ја обнови својата падната икона во човекот, да го обнови човекот, да го преобрази. Луѓето како боголики битија, кои се обдарени со Божји дарови, со слобода, со ум, со волја слободна, со срце, со чувства, сето тоа од нас Господ бара да биде преобразено. А ете, човечкиот род трча во гревот и се дави во гревовите. Но затоа Господ дојде да не избави нас од гревот, смртта и ѓаволот. Бидејќи човекот боголико бит и обдарен со умни способности, слободна волја, што тоа Господ бара од нас да се преобрази? Односно, Он ја преобразува наша душа, али од нас бара труд, напор на својата волја. Умот на човекот е слика на умот Божји, на безграничниот ум Божји. Волјата е слика на слободната волја Божја. Наша слободна волја е слика на волјата Божја, безгранична и слободна. Нашите чувства се слика на Божјите. Ете, сето тоа бара Господ од нас да го преобразиме. Како се ослободува нашиот ум? Како се зајакнува нашата волја? Како се ослободува нашето срце од сите оние грешни желби кои се гнездат во нашите срца? Сето тоа нам Господ ни говори преку својата црква и ни дава сили и средства да се ослободиме од се што е оно грешно, од секои грешни помисли, од секакви грешни желби, да се обнови ликот Божји во нас, да постане човекот нова личност, да чини се што Бог бара од нас, а Бог бара од нас да ги твориме неговите заповести. Бог бара од нас ради наше добро да ги остваруваме евангелските добродетели. Постот, молитвата, да растеме во верата, во покајањето, во љубовта и во секоја евангелска добродетел. Ете, драги браќа и сестри, тоа од нас го бара ради нашето добро, затоа и дојде на земјата да го изврши спасението на родот човечки, да ги преобрази нашите души и да го отстраниме од себе оној стар грешен човек кој се распада во желбите преварливо, него да постанеме нова и богоугодна личност. Денешниот празник, драги браќа и сестри, е празник на сите нас, православните христијани, али и е празник кој нас не подсетува. Не подсетува
на се она што е неопходно за наше спасение, за наше добро. Човек, за да има му е зададена она главна единствена цел за добивање на Царството Небесно. Господ преку своите апостоли ни го покажал патот, но и го открил Царството Небесно. И ете апостолите, кои се наши раководители, и они не водат оној тесен евангелски пат, и оние не искачуваат по рајската лесвица која води во живот вечен и Царство Небесно. Празникот Преображение е подсетник да ја твориме волјата Божја овде. Тоа е наша и единствена цел. И на таков начин, ако се потрудиме да ја твориме волјата Божја изразена во законот Господов, тогаш и ние ќе застанеме на оној тесен евангелски пат кој што води во живот вечен и Царство Небесно. Бог ни дава средства да го обновиме ликот Божи во нашите души. А прво и главно, кој е темел, кој е почеток, е покајанието. Од тука се почнува. Еве се наоѓаме во времето на постот на Мајката Божја, последен успех на Мајката Божја, пост и молитва. Тоа се два столбови на верата, со кои ние можеме да се искачуваме во небесните висини, да идеме при Царството Божјо. А без нив, без пост и без молитва, или само една од нив, човекот не може да лета, не може да се издигнува, како што птица без едно крило и без двете воопшто не може да лета во небесните висини. Ете, драги браќа и сестри, знаејќи го сето тоа, да се потрудиме да ја оствариме главната цел овде на земјата, која на сите нам ни предстои, а тоа е за добивање на Царство Небесно, кое почнува од овде, од земјата. Од овде почнува Царство Небесно, како што рекол Господ, дека нема на видлив начин да го видиш, него тоа е во нас, во нашите срца, во нашите души. А кога човек ги исполнува заповедите Господови и ги исполнува евангелските, христијански добродетели, тој со исполнување на нив го внесува и во своите души Царството Небесно. Нека нашиот Бог, кој на денешен ден се преобрази, ги преобрази и нашите души, не утврди во секој евангелска добродетел, не утврди на патот евангелски, по молитвите на својата пречиста мајка, на сите славни апостоли, и сите свети, нека не утврди во секој добро и нека и нас не осветли со својата таборска нетварна светлина, за која светиот Григори Палама рекол дека апостолите на Таворската гора ја виделе нетварната светлина Божја, додека пак суштината е недостапна за никој створен ум, и за човечки, и за ангелски. Затоа Бог нам, на луѓето, ни се општува и се открива преку своите боженски енергии, преку она таборска светлост, како она која што ја виделе светите апостоли на преображението Господово. Нека е среќен и благословен празник, ваше високо преосвещенство, драги оци и драги браќа и сестри, нека ви среќен и благословен празник од преображение и благодарим ваше високо преосвещенство, што ме достојно заедно со вас го прославиме празникот преображение Господово. Среќен и благословен празник.